Почитувани медиуми, почитувани присутни, Общински комитет на ВМРО ДПМН Кочани, поддържано от граѓаните на град Кочани и од медицинскиот персонал од Обща болница Кочани со проширени дејности, јавно го повикува министерот Венко Филипчи да одговори на неколку прашања. Господине министер, прво најавивте затворање на Кочанската болница поради 1% искористеност и близината на двата центри Кочани и Штип. Второ, најавивте физибилити студија која треба да заврши до крајот на јуни. Најавивте регионален центар за ампутација, најавивте приватизација. Што од сето ова е точно? Дали ќе има затворање на Кочанската болница или само одредени оделенија? Второ, дали ќе има возможите на граѓаните на град Кочани увид во физибилити студијата пред да се почне со реализација? За километрите. Граѓанските потреби се пред се и Делчево Штип не се 15 километри за 15 минути. Да ги објасните километрите, да се каже јавно начинот, смислата и потребата од приватизација на Кочанската болница. А за болните? Тоа допрва ќе осетат на своја кожа. Сте ги смешали километрите. Бројките се обратно, а може би и плюс. Минутите ви се саат време губење, а болниот ви е без задолжителна протоколарна терапија. Знаете веќе, лекар сте. Ако нас, опозицијата, упорно ни игнорирате, еве ви го народот, граѓаните на град Кочани, па тие нека кажат после дека не сме ние кажали. Да им ги објасните вие, почитуван, начинот и формата на самата приватизација. И еднаш, за секогаш, да се види кој е фейк нјуз во Кочани. Мачкање очи или смислена концепција за нова бизнес бомбона. Граѓаните на град Кочани имаат право да го знаат начинот и смислата на оваа приватизација. Со почит, Обштински комитет на ВМРО ДПМН Кочани, Центар за комуникација.